Сакаме да поразговараме како да се поддржат овие компании и затоа денеска и со представниците на Виталија, раководството и со Реплек разговаравме за тоа кои мерки во овој момент за нив во услови на вакви рецесиони активности можат да допринесат за зголемување на нивниот извоз. Тоа веројатно ќе се однесува на прашањето за отварање на нови пазари, кои што се надвор од Европската Унија во земјите каде што се уште не завладеала кризата, и тоа ќе се прашањата веројатно врзани за подобрување на ликвидноста, бидејќи знаете дека ние тука имаме низа предлози кои што ќе ги актуализираме во наредниот период. Ние досега разговараме интерно внатре во комората околу две прашања. Тоа е прво како да се подобри ликвидноста моментална која што е нарушена, а второ како да се преземат мерки да не дојде до повторно нарушување на ликвидноста. Во првиот дел, значи се разговара за некои мерки што вие во јавноста ги имате веќе слушнато, меѓутоа тие се анализираат, се споредуваат со други земји и така натаму. Се работи за она што го слушнавте како иницијатива за преземање на обврските по основ на враќањето на ДДВ-то од страна на банките, за издавање на некаква обврзница која што ќе го ублажи тој проблем, а во делот на целосното разрешување на тие прашања да не дојде до нарушување во наредниот период за примена на директивите на Европската Унија од јуни месец 2000 година, во кој што се санкционира секакво неплаќање, односно не извршување на обврските должничко-доверителски по договорите кои што ги склучуваат компаниите меѓу себе. На тоа секако и профункционирањето на задолжницата во овој момент, така да во главном се тоа мерки кои што ние сме ги пласирале, сме испитувале јавното мислење околу тоа, али мислиме дека сега е ред и момент и владата и монетарната политика, Народната банка и ние да поразговараме, да видиме што би било најдобро во овој момент да се помогне за компаниите да се разреши една таква ситуација. Сериозни нарушувања во определени сектори како најава немаме во овој момент во Македонија. Мислиме дека овие мерки ќе допринесат во металургијата да се стабилизира ситуацијата, меѓутоа најголемиот индикатор ќе биде состојбата на европскиот пазар. Ако тој не може до крајот на годината да повлече нови нарачки од македонските компании, тогаш таквите негативни тенденции ќе продолжат. Што значи, треба да бидеме најмногу свртени на подобрување на конкурентноста и квалитетот на домашните производи кои што одат таму, бидејќи нормално при намалување на нарачките доаѓа до израз конкурентната способност на производот кој што е на западните пазари, каде што 60% од нашиот извоз оди.